Овој викенд се одиграа натпреварите од 26-то коло од Втората лига, а во рамки на истото имавте можности да проследите два натпревари преку директен пренос на телевизија М-нет и спортскиот канал М-нет Спорт. На првиот пренос, односно на М-нет од Кочани, каде се играше дербито меѓу Согови и Караорман, истото заврши со триумф за домашниот тим од 2-1 во тешката борба за опстанок. А пак во вториот пренос на М-нет Спорт, Новаци на домашен терен беше поразен од минимални 0-1 од екипата на Детонит Плочковица. Дербито на колото го одигра Беса и Пелистер, кое заврши без победник, но и без погодоци, 0-0. Беласица со 2-0 го доби Кожух на домашен терен, а пак во Прилеп немаше победник, откако ланскиот прволигаш Победа ремизираше со Вардар Неготино играјќи 1-1. Погодоци немаше ниту во Куманово, каде ремизираа Башким и Скопје. Во Тетово падна 10 гола за победа на Арсими од 4-6 над Тетекс. Во однос на табелата, Беса е лидер со 67 бодови, а пак Пелистер е втор со 61 бод. Беса и официјално е прволигаш, а Пелистер за две кола и официјално ќе обезбеди Првата лига. Детонит Плочковица е на третото место со 55 бодови и Радовишани се подготвуваат за прволигашкиот бараш, а пак на четвртото место е Арсими со 44 бодови. На петото место е Охрид со 39 бодови, Кулкуштими Скопје кое е место подолу. Башкими е седми со 37 бодови, Вардар Неготино е осми со 35 бодови, Беласица е девета со 34 бодови, Кулкуштими Кожух кое е место подолу. Новаци на 11-тото место со 28 бодови, Победа е место подолу со 27 бодови. Тетекс е на 13-тото место со 24 бодови, Осогове во бараш зоната со 23 бодови, Каменица Саса е претпоследна со 19 бодови, а Караорман е на дното со 15 бодови на своето конто.